По завршување на изборниот процес, Министерството за економија започна со исплатата на финансиската поддршка за мерката ваучери за користење на средства за организиран одмор на работници со ниски приходи. До сега се исплатени над 23 милиони денари за околу 2000 ваучери искористени во домашните хотелски капацитети, објави министерот за економија Крешник Бектеши на својот Facebook профил. Согласно програмата за домашен туризам за работници со ниски приходи за 2021-та, за оваа мерка се предвидени 38 милиони денари за околу 3500 домаќинства. Според јавниот повик, потврда ваучер за користење на средства за организиран одмор на работници со ниски приходи можеа да добијат граѓани чии месечни примања во семејствата не го надминуваа нето износот од 30.000 денари и кои аплицираа на јавниот повик кој беше објавен на 8 јуни 2021 година. Од Агенцијата за поддршка на туризмот пред почетокот на туристичката сезона кажа дека ваучерите се добредојдени. Стартува и пријавувањето на сите лица кои што се со примања под 30.000 денари да можат да добијат одреден ваучер за летување во 2021 година. Тоа секако дека ќе претставува голема помош за туристичкиот сектор, за кревкиот туристички сектор кој што треба да се закрепне од самата пандемија. Мислам дека ќе бидат добредојдени. Ваучерите за туризам може да се користат најдоцна до 30 ноември оваа година во домашните туристички капацитети кои што пријавија интерес на јавниот повик на Министерството за економија. Согласно крајниот рок во Министерството за економија пристигнаа над 4000 апликации.